Струмица живее во знакот на карневалот. За една недела започнуваат карневалските празнувања кои годинава ќе траат од 22 февруари до 1 март. На 25 овој месец градот под Царевите кули повторно ќе биде преполн со безброј маскирани лица кои ќе дефилираат низ струмичките улици. Веќе почна да се чувствува веселата атмосфера низ градот, но повеќето маски сѐ уште не се изложени во излозите низ дуќаните. Струмичани се подготвуваат за традиционалниот карневал, ги привршуваат последните подготовки за главната карневалска вечер. Годинава, иако подготовките се одвиваат во доста сложени услови поради многу причини, сепак можеме да кажеме дека и годината ќе успееме струмичкиот карневал да го задржи своето високо ниво. За еден главен проблем при организацијата се појави, бидејќи годинава се поклопуваат католичкиот и православниот Велигден, така да сите традиционални карневали се одржуваат во ист термин, така да нашите традиционални учесници од Хрватска, Словенија, Италија, значи, оваа година нема да може да бидат присутни овде, но затоа ние се потрудивме да обезбедиме, значи, карневалски групи од други дестинации кои што немаат свои традиционални карневали, така да зацртаната бројка од околу 450 учесници од странство ќе биде и годинава исполнета. Значи, досега, а мислам тоа е веќе и конечна бројка, ќе можеме да кажеме дека ќе има учесници за прв пат од Москва, само да не дојде проблем како минатата година со неиздавање на визи, бидејќи патуваат преку Бугарија. Имаме едно посебно изненадување, ќе имаме карневалска група од Холандските Антили, односно Карибите. Карневалските празнувања ќе започнат на 22 февруари со детскиот маскен бал, а ќе завршат на 1 март со традиционалните обичаи по повод празникот Тримери. На 23 февруари ќе се одржи концертот под маски на Музичкото училиште „Боро Џони“ од Струмица. В петок, 24 февруари, ќе биде традиционалниот маскен бал, на кој ќе бидат одбрани принцот и принцезата кои ќе ја предводат главната карневалска поворка, која ќе се одржи во сабота на 25 февруари. Годинава се очекуваат околу 35 карневалски групи од земјава и странство, а за прв пат ќе гостуваат и карневалските групи од Москва. Во недела на 26 февруари е детскиот карневал, а на Чист понеделник на градскиот плоштад ќе биде традиционалното варење Белграв. Во вторник, 28 февруари, ќе бидат доделени наградите од Интернационалната карневалска вечер, а на 1 март со одбележување на тримерските обичаи ќе завршат и годинашните карневалски празнувања.